сетов дека нова генерација. Сите сте ново компонувани во овој парламент. Јас би се сложил со вас како стар екс пратеник четврти мандат, кој ги знам сите малибрализации кои сте ги правиле на старото време. Нема ова да го гласаме, вие што го предлагате, но туку ќе го гласаме, знаете кога? Ќе го гласаме кога овие луѓе, што ги гледате тука, што пишуе се стално по новини, овие луѓе, кога ќе ги смените, кои Република Македонија уништила целосно, другите чоколадото го јаделе, а вие, србите викаат, каже, папир јаде, а чоколадо баца. Значи, вие сегате сега хартијата да јадете, а чоколадото го изел друг. И стечајци, и мечајци, и друго, и трето, и тие што ги ставате по улици да штрајкуваат, да прават едно друго све. Тоа е све од вас. Тоа е старо останато и сакате тоа старото да го закопате и сега на нов, сакате на нов гроб да се плаче. Не може.